Синдикатите бараат крај на манипулациите со вработувањата, договорите за работа на определено време за почеток да бидат со намалено времетраење, а во иднина и целосно да се укинат. Согласно Законот за работни односи, договорите на определено време се определени да траат 5 години, а синдикатите се децидни дека тоа е предолг временски период за да оцени работодавачот дали работникот е способен да ја извршува работната задача. Тоа создава несигурност кај вработените на овој начин. Договорите се прекинуваат пред истекот или порано и не може да се остварат одредени права согласно Законот за пензиско осигурување. Стои во реакцијата на Синдикатот на органите на управата. Според нив, сегашниот рок од 5 години треба да се ограничи на максимум 2, како што е во земјите од регионот и во Европа. Инаку, вработувањата на определено време се најкарактеристични за образованието, здравството и приватниот сектор. Истите со години наназад се посочуваа како главна причина за притисок врз вработените и за уцена.